Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојдовте на програмата на телевизија Стар, на стартот на една нова емисија која што нарековме анализи и коментари со Петар Колев. Наш гостин, односно и домакин ќе биде на некој начин, бидејќи нема јас само да бидам во улога на домакин, туку некојаш можеби ќе ги смениме улогите. Секој понеделник во овој термин ќе биде току Петар Колев, со кој што ќе разговараме за најактуелните состојби во државава, не само во државата, ќе ги коментираме и анализираме нештата кои што се случувале во текот на периодот зад нас, изминатата недела, со тоа што се разбира, сакаме да дадеме придонес за тоа како да се сваќаат нештата, да дадеме придонес и повеќе информации за сите кои што сакаат да имаат вистински информации. Во оваа емисија се разбира, ќе почнеме со она што е најактуелна во иднина сите актуелни состојби. Да му посакам добро вечер на нашиот гостин и во иднина домакин, заедно со нас Петар Колев. Господине Колев, добро вечер, добро дојдовте во нашето студио и на стартот на ова нова наша емисија. Добро вечер на вас и на гледачите на телевизија Стар. Реков, ќе се обидеме да им дадеме повеќе информации на граѓаните, бидејќи мислам дека ќе се согласите, сте гостувале во другите наши емисии, дека на граѓаните им се потребни информации, релевантни и вистинити. Тоа недостасува и мисля дека овие анализи ќе ги правиме токму во таква насока. Сметате ли дека многу малку и кога се прават анализи, се прават за да добијат граѓаните вистински информации, а се наметнува само нечистав? И вие, и јас, и граѓаните на Република Македонија многу добро знаат дека многу често анализите кои што се прават на дадени настани, се прават од гледна точка да послужат на едни или на други политички или геополитички интереси. Ние во оваа емисија, заедно со вас, ќе имаме можност да правиме такви анализи, кои што се од една друга гледна точка, од еден друг агол, и да се обидеме на граѓаните и да ги представиме работиве така како што ги гледаат нашиве очи. Ќе се обидеме заедно со вас да навлеземе во деталите, да навлеземе она што се случува зад сцената, за да можеме да представиме пред нашите гледачи што е можно повеќе информација и се разбира со цел да можат на крајот да излечат заклучок од сето тоа. Во првата емисија не би можели, мислам дека не би било оправдано да говориме за нешто друго освен за она што е најактуелно. Веќе почната постапка за уставните измени. Еве последната информација дека во денеска започнуваат тие гласања, целата постапка започнува во петокот, беше изгласано со 10:7 комисијата да почне постапка за уставни измени. Но јас би ве прашал на почеток, како коментирате токму тоа дека ние започнуваме постапка за уставни измени, а не знаеме дали имаме двотретинско мнозинство? Знаете ли, во последниот период од време во Република Македонија протекува процеси кои што се доста зацкриени, процеси кои што течат по таков начин да граѓаните на оваа земја не можат да знаат што да очекуваат и што ќе се случи утре во целиот тој процес. Овој процес со уставните измени е започнат со подготовката и објавување на референдумот. Ова е една долга постапка која што ќе трае неколку месеци, помина месеци кусур два, покрај кампањата за референдумот, самиот референдум, сега веќе нештата се наоѓаат во собранието и пратениците треба да земат решение за тоа што ќе се случува од тука натаму. Јас би тргнал да го коментирам целиот овој процес од самиот почеток. И пред вас, и пред јавноста, сметам дека треба да ги одбележиме важните работи и да знаеме зошто нештата стигнаа до овде. Да расчистиме што е почеток, ајде на почеток, бидејќи... Почетокот е смената на власта. Или бомбите, таа пресконференција на Груевски ми се чини. Да, така ќе му дојде. Тие моменти во кои што се отвори процесот за започнување на промени во Република Македонија и се разбира веќе доаѓањето на новата власт и незината јасна позиција која што е барем пред граѓаните се декларира дека е евроатлански ориентирана. Сега сосема друго е дали со личниот пример и начинот по кој што ја практикуваат власта и покажуваат на граѓаните дека навистина во себе си ги носат тие евроатлански вредности или можеби е само флоскула многу често зад која што се кријат определени случувања во нашава земја. Ова барем пред граѓаните нагласува нешто што може би имате информација и плюс. Не, јас секогаш зборувам конкретно. Знаете, така, кога зборуваме за Европа, за НАТО, многу ретко се сеќаваме на тоа да направиме компарација, споредба помеѓу начинот по кој што се однесуваат политичарите во европските земји и начинот по кој што се однесуваат во Република Македонија. И конкретно ќе ви кажам, ако зборуваме за Шведска, неколку пати сум го давал тој пример,
министерка во шведската влада беше фатена со тоа да испие една чаша алкохол и полицајците установија дека вози автомобил со 0,2 промили на алкохол. Согласно шведскиот закон, тоа е законски. Но дали е морално? Точно поради таа причина, бидејќи таа постапка не е морална и испраќа многу лош сигнал до граѓаните на Шведска, министерката на следниот ден си поднесе оставка. Ајде сега да направиме компарација што се случило во Република Македонија. Јас не знам зошто треба да ги криеме фактите. Во нашава земја многу често високи државни функционери од извршната власт или се многу добри, т.е. нивните фирми стануваат гениални иноватори во државата и земаат огромни суми по различни фондови. Исто така, најразлични скандали во сферата на здравството, сигурно се сеќавате како фирма која што беше регистрирана вчера, денеска доби огромен тендер за во сферата на здравството, како определени министри си ги школуваат децата со средства од буџетот на граѓаните на Република Македонија. И ако ги ставиме тие работи на маса, ќе разбереме дека многу често кога станува збор за личниот пример на политичарите, тие се многу далеку од евроатланските вредности, тоест многу далеку од своите колеги. И целиот овој процес, како што спомнавме, кој што тече денеска е веќе во собрание, но тој помина преку референдумот. А референдумот е основата на така наречените демократски вредности. Најчесниот, најодговорниот начин за земање на решение во едно општество е да ги прашате граѓаните што мислат по тоа прашање. Во Република Македонија се случи референдумот, по начинот по кој што се случи, се надевам дека ќе го коментираме и резултатот е дека излегле 666.000 и неколку стотина граѓани, од кои 609 гласале за, 37.800 против, 19 со неважечки ливчиња, но не е исполнет основниот елемент. Милиони 200, милиони 200 велат, Мицковски вели, милиони 200 се кај мене. Јас не така било, ја не би го коментирал Мицковски, мене ми интересира законот за референдум и мене ми интересира денешниве закони кои што важат законски, уставот. Законски референдумот согласно не е законот, успешен. Референдумот не е успешен. Тоест, ние треба тоа да го кажеме јасно, так, гласно и целата македонска јавност треба да знае дека референдумот кој што се случи во Република Македонија не беше исполнет цензусот и не е успешен. Дали тоа на мене и на вас ви се допаѓа или не, тоа е персонално наш проблем. Тоа нема никаков однос кон правото и кон правната држава. Правно нели се коси тоа сега со ова влегување во собрание, во собраниска процедура? Е, ово е вториот дел од тој процес за промени во Република Македонија, каде што веќе сметам дека политичарите го изгубија абсолютно личниот пример. Веќе секој еден граѓанин во земјава остана со впечатот дека се случува нешто темно, нешто матно, се игра некаква игра во собрание, некои зборуваат за амнестии, некои зборуваат за купување на пратеници. Најнормалната пракса во Европа е кога на дадени прашања граѓаните немаат, т.е. политичарите немаат конкретен одговор. Мандатот се враќа кај граѓаните и граѓаните решаваат како да се одвиваат работите во иднина. Што би значило тоа конкретно? Бевме на референдум, немаме решение. Прашањата се во собрание, јасни се таборите. Се е јасно предвреме. Тешко ќе се најде консензус по ова прашање. Или ако се најде, за сето тоа се кријат некои сосема други работи, кои што за наша огромна жал би биле премногу нечесни кон македонските граѓани. Затоа јас и на денот на самиот референдум дадов изјава во која што кажав. Треба да се вратат мандатите кај граѓаните. Предвремени парламентарни избори се единствено решение од оваа шахмат, а може би пат позиција во која што се најде македонската политичка сцена. Јас сум приврзаник на тоа дека не верувам дека предвремени парламентарни избори ќе го решат проблемот, посебно со овој модел. Дури со овој модел може би најповолен е за да евентуално се дојде до двотретинско мнозинство, ама не верувам дека ќе дојдеме до ситуација да една партија обезбеди приближно до тоа двотретинско мнозинство заедно со други партии. По ова прашање имаме доста слични позиции и тоа треба да го потврдиме и со аргументи. Така. Од самиот референдум стана јасно дека граѓаните на оваа земја се индиферентни кон политичките процеси, така, во земјата. Овој изборен модел и овој начин на земање на решенија и овој избирачки список влева секојдневно се поголема и поголема недоверба кај граѓаните на Република Македонија. Политичката елита се откина од граѓаните и почна да живее некој самостоен живот. Сметам дека е потребно да се направи таква промена, како што и вие спомнавте, на самиот изборен модел, на начинот по кој што ние ќе ги избираме нашите представници во парламентот, за да го возбудиме наново интересот на граѓаните да учествуваат во политичките процеси.
Ако нештата останат вака, со течењето на времето, интересот кон учество, активно учество, т.е. гласање на избори, на референдум, секоја година ќе паѓа. И граѓаните ќе се иритираат дополнително со нештата кои што не обкружуваат и особено начинот по кој што се однесуваат политичарите. И за мене, а и сметам дека и за поголем дел од граѓаните на Република Македонија, решението е во промена на изборниот модел. Тоест, овде зборуваме за една докажана европска практика. Така се избираат и европските пратеници, меѓу другото. Начинот по кој што се создава Европскиот парламент е на избори, каде што листите, тоест во секоја земја, изборот е под формата на една изборна единица. Отворени листи. И листите се отворени. Тоест, граѓаните можат да гласат за својот европратеник, кој се наоѓа примерно на 500 место во Германија, бидејќи бројот на германските е најголем во моментот. И ако не е први, можат директно да гласат за 50 од кандидат од соодветната листа. Тоа би ги мотивирало граѓаните според мене, а и според други аналитичари и експерти во процесот, би ги мотивирало дополнително да учествуваат. Бидејќи и вие и јас знаеме, и многу често се случувало кога разговараме со некој, да ја кажат, ами од нас ли зависи ова? Ако имаме еден таков изборен модел во кој што вие и јас да имаме право да избереме конкретен човек за кого да гласаме, да тогаш не можеме да кажеме дека не зависи од нас, нели? Така, тоа се работи кои што сме ги говорили многу пати, меѓутоа, мора се вратиме на тоа, дека во ситуацијава решение се брзи предвремени избори. Брз. И нема време за овие промени. Нема доволно мора време. Значи мора да се оди со овој модел. Што се варијати? Знаете ли, во една таква ситуација сметам дека македонските граѓани ќе размислат во една друга насока. Тоа се случи во албанскиот блок пред парламентарните избори кои што се случи, и вие самите знаете дека таму се појавија нови политички субјекти како што беше БЕСА. Албанските граѓани, нашите сограѓани решија да поддржат и дел од листите на Социјалдемократскиот сојуз, исто така побараат и реално зедоа решение да го дадат својот глас и за Алијанса на албанците и така натаму, она хегемонија која што имаа ДПА и ДУИ на предходните парламентарни избори беше разбиена. Овој пат, според мене, и начинот по кој што се движат работите, мислам дека тој монопол кој што го имаат Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО ДПМН, наследни парламентарни избори ќе доживеа истата судбина која што го доживеа ДПА и ДУИ. Зошто? Бидејќи граѓаните апсолутно се најасно дека за овие 27 години овие две партии имаат доволно време да направат се што треба да направат, и се почесто голем дел од граѓаните во нашава земја зборуваат за нова визија, нова опција, нова можност, нешто поразлично преку кое да ја испратат својата порака до политичките елити. Ама на пат на тоа ни стои, значи разумот го очекуваме од политичарите да донесат такви измени, ама на пат на тоа ни стои ова повторно криза која што е ни на прак. Значи ние дефинитивно независно што влегува во собранијска процедура постапката за измененуството, објавени се кои се измените, се толкуваат најразлично, емотивно, ретко кој сака да прифати дека такво нешто треба да се случи, поделени се граѓаните, емотивно говорам, инаку дека сме ставени во ситуација, многу ми навелат, не знам дали ќе се согласите, дека ова што се најавува, прифаѓање на договорот со Грција ќе се случи или по лесниот или по потешкиот пат. Велат дека немаме друг избор, не знам дали сте вие приврзаник на тоа. Така испаѓа. Па јас не сум човек кој што е приврзаник на крајности, но повеќе од јасно е дека патот на Република Македонија е евроатланскиот пат. За да го отвориме тој пат евроатланскиот, ние треба да најдеме некаков компромис со Грција, да ги средиме односите со соседите, да исполниме 33 поглавја, т.е. да ги решиме проблемите во тие 33 поглавја. После прифаќањето на договорот. А тие започнат од тој момент. Таква е динамиката по која што се поставени работиве. И се разбира дека ова прашање ќе се реши под некаква форма. Но дали ова е начинот за решавање на ова прашање? Со скриени игри во парламент, со купување на пратеници, од една страна зборуваме за евроатлански вредности, од друга страна размислуваме во пораката на Хан, решете го тоа по-балкански, нели? Некако не ми дава доверба во нашиот европски пат еден таков приот кон нештата, особено по вакво клучно прашање, за кое што имало, да не забораваме, референдум. Најдемократскиот начин за земање на решение. И кога сето тоа не нашло решение, повеќе од јасно е дека ние треба да одиме на предвремени избори. Да, веројатноста да ни се случи пак позиција е повеќе од јасно. Но во една таква ситуација, лидерите би требало да носат одговорност. Секој еден од нив треба да размисли добро по каков начин да си ја направи својата тактика, за да не се стигне до ситуација да имаме пат позиција. Целат ли странците, мене ми се чини дека оваа варијанта е можна. Пратеници кои што се
под судски постапки од опозицијата, под притисок, и сега се смета дека може би ќе прифатат за тоа. Нови избори, тие пратеници ќе ги нема, нови пратеници, кои што условно речено може би полесно ќе бидат, ајде да речеме, убедени од евроатланските структури да гласаат за договорот. Дали тоа може би е варијантата на изборите и ВМРО-ДПМН да избегне и своје распаѓање на некој начин? До голем степен нови парламентарни избори би дале и доста подновен состав на парламентот. Тоа би значило дека голем дел од денешните пратеници кои што се в парламент нема да се веќе таму. Сосема логично е тие кои што имаат лоша репутација во општеството, бидејќи веќе се предмет на прогон, знаете, истраги имаше и веќе сериозни пресуди некои кои што се случија, многу е логично да не бидат на листите. Тоест, следниве пратеници, ако не друго, барем би биле по-слободни од таа гледна точка и би земале решение по собствено убедување. От и на крајот на денот, тие луѓе треба да, освен тоа да гласаат по начинот по кој што ги задолжуваат гласачите, тие би требало да земаат и решение и по собствено убедување и со чиста совест. Не ме разберете грешно, но луѓе кои што имаат по неколку години залежање и затвор, ја не можам да верувам дека би зеле решение без со чиста совест и без да се заплашени од нешто или не би зеле такво решение со кое што барем ако не друго да се обидат по-лесно да поминат низ целиот тој процес. Ќе ве вратам пак на почеток, рековте, бомбите и таа пресконференција на Груевски очигледно беше стартот на се во ова. Но сметате ли дека е можно дури од тогаш, ако станува збор за сценарио, бидејќи ние во последните 20 години, може би и повеќе, постојано сме предмет на сценарија кои што некој однадвор ги прави. Тоа може да се лажеме колку сакаме, јас мислам дека ретко нешто само од овде тргнало. Сметате ли дека ова сценарио што се случува сега се знаело уште од тогаш? 3 години веќе. Знаете, структурите на Европската Унија и другите структури за безбедност како НАТО имале можност преку времето, исто така и Руската Федерација како гигант и Кина како гигант во светски размери, ти има доволно искуство за предизвикување на процеси. Ако го погледнеме блиското и далечното минато на Балканот, многу често на Балканот биле иницирани различни процеси и секогаш горе-долу завршувале по еден исти начин. Зависи од тоа кој ги иницира. Никој не може мене да ме убеди дека ова нешто, кое што денеска се случува во Република Македонија, аналитичарите, стратезите, луѓето кои што се занимаваат со безбедност, со планирање на кризи, со предвидување на кризи, го немаат предвидено пред минимум 4 до 5 години. И вие знаете, и нашите гледачи знаат, дека целиот овој процес е спреман 6-7-8 години пред да се случи тоа што ни се случува денес. Но јас не би размислувал со емоции по ова прашање. Како што и вие спомнавте, прашањето за промена на името на Република Македонија е емоционално прашање, кое што го боли секој еден граѓанин на оваа земја, и барем оној кој што си ја сака оваа земја, е нормално да го боли ова прашање. Так. И не е толку едноставно да прифатиш некаква промена. Но пак од друга страна, ако ги тргнеме емоциите, ние би требало да погледнеме со очите на прагмата и јасно да си кажеме кој е патот по кој што сакаме да ни се движи државата. Дали ние сакаме после 20 години, барем, ако не друго, да им дадеме шанса на нашите деца да се конкурираат со нивните врсници во Европа. Знаете, она што Гоце Делчев ни го оставил како завет, јас го разбирам светот како поле за културен надправ помеѓу народите. Проблемот е што ние, како граѓани на оваа земја, немаме шанса да се такмичиме со европските народи, бидејќи не сме интегрирани во Европската Унија. Јас се надевам дека сето ова ќе заврши успешно и дека ќе се најде модел по кој што да се решат прашањата, а не би избегнал како нудење на некакво решение брзи парламентарни избори. Многу е интересна ситуацијата во поглед на легалитетот по референдум и она што ќе се случи во собранието. Да предпоставиме дека пратениците од ВМРО-ДПМН ќе има 9 кои што ќе излезат и ќе гласаат, ќе се изгласат во собрание. Тоа значи разход на ВМРО-ДПМН. Но, од друга страна, ВМРО-ДПМН, јас мислам дека и тоа ќе го издржи, независно од се. Ќе остане, моје мислење лично, може би во ваква форма, во ваков начин на функционирање на партијата, сте во право. Но не верувам дека толку голем удар ќе и нанесе. За ВМРО-ДПМН, јас мислам дека се очекуваше дека Мицкоски ќе направи нешто поинакво, но останува, се чини во сенка на претходните структури. Така барем се чини, но ќе говориме веројатно во некои наредни емисии за ова. Дека е баш така? Мене така ми се чини, но во некоја друга емисија, бидејќи денеска за ова. Но, значи, да претпоставиме таква ситуација.
Нема ли да биде тоа во спротивност со неуспешноста на референдумот? Има луѓе кои што велат овој референдум, независно што ако ги претпоставиме сите бројки од претходните избори, таа математика да ја правиме, да, овие 600.000 би биле мнозинство, сигурно, затоа што максимум 1.100.000 и нешто излегоа и би бил успешен референдум. Така во МРДПМ не излегеше референдумот, ама сега не е успешен и легално нема моменти кои што треба да обратиме сериозно внимание. Освен тоа дека 690.000 гласале за, 37.000 гласаа против. Токму така. Тоа се луѓе кои што не ја испочитувале командата. Ниту на СДСМ гласајте за, ниту на ВМРО ДПМН не излегувате да гласате. Да. Добро, ВМРО ДПМН не рече не излегувате. 40.000 пратеници на парламентарни избори, ако ги добавиме и оние 19.000 кои што директно изреволтирани, тоа се околу 60.000 потенцијал на 660.000 излезеност. На целокупната излезено околу 1.100.000, кое што е традиционално во Република Македонија, да. Околу 100.000 гласови се тоа. Тука веќе има многу сериозен удар. 100.000 гласови на едни парламентарни избори со 10 пратеници нагоре. Така да во една таква комбинација многу лесно може да дојдеме во ситуација во која што картата на собранието, она со црвено-сино, да изгледа малку поразлично. Зошто се плашиме од тоа во парламентот да има поголема конкуренција? Зошто граѓаните не дадат шанса на некои од поновите, помладите, помалите партии, постарите, традиционални, но помали, малку да го направиме поразобразен, пошарен тој парламент, да имаме и повеќе учесници во власта, но и повеќе опозиции, повеќе партии во опозиција. Тоа би збогатило динамиката на парламентот, ќе има повеќе дебати и така натаму и така натаму. Така да, ако го анализираме референдумот од една таква гледна точка, не би мислел дека на следниве парламентарни избори резултатите ќе бидат исти. Од сите тие што останаа дома, јас сум убеден дека не сите се под се луѓе кои што ќе гласаат за ВМРО ДПМН. Ама говориме така, дел од нив со кој што јас сум имал можност да разговарам во овој период, викаат: "Абе од нас ништо не зависи, нема зошто да одам, таа работа е веќе завршена, нели? Нема зошто да излезам на гласање." Така да не е толку едноставно да се предпостави што би се случило на следните парламентарни избори, но со оглед на начинот по кој што се движат процесите, многу е веројатно да има изненадување. Тоа е за изборите, но јас пак велам, говорите како да нема шанса да се случи двотретинско мнозинство. Според мене нема како, ако зборуваме за европски вредности. Ако зборуваме за балкански вредности, кои што 27 години ние овде си ги практицираме, знаете, имаше голови со пета, со глава. Ако таков однос имаме кон политиката, тогаш најверојатно ќе се најде некакво решение. Некој од пратениците ќе стане побогат за сметка на грбот на собствените гласачи, собствените граѓани, но дали тоа ќе промени нешто во Република Македонија, ќе останеме робови на тие пракси кои се случувале досега. Се надевам дека лидерите и партиите и пратениците овој пат ќе воведат друг начин на мислење. Тие имаат изградено ставови. Секој еден кој што ќе си го смени ставот, тоа значи да излезе од неговите позиции. И се надевам, ако се случи такво нешто, граѓаните да го одбележат и наследните парламентарни избори жестоко да ги казнат. Затоа што сметам дека е крајно време во политиката во Република Македонија да обрнеме малку повеќе внимание и на моралот, но и на принципите. Начинот по кој што се прават нештата. Не секогаш, нели знаете, целта како беше ги оправдува средствата. Но кога станува збор за нешто вака клучно, кое што може да има реперкусии години на напред, не сметам дека секое средство оправдано за една таква цел. Насетувам одредено мислење ваше, ќе ме коригирате ако не сум во право, дека за Македонија како Македонија, за народот на Македонија, покорисно би било да не се реши ова во собрание со двотретинско мнозинство сега, тука да се оди прво на предвремени избори. Така граѓаните ќе имаат чувство дека тие зеле решение како да се реши овој проблем. А и нема никој никогаш да рече одеа против референдумот. Точно. Така. Значи излегуваме, чиста ситуација имаме. Со едни предвремени парламентарни избори ние имаме чиста ситуација. Референдумот заврши, крај, излегуваме на избори. Граѓаните земаат решение. Ако дадат 80 пратеници на тие партии кои што се за да се случи тоа што промената на уставот, да се договорот со Грција да се имплементира, во ред. Но ако не се, тогаш целиот процес треба да запре. Со каков легитимитет
пратениците во овој мандат, во овој состав во парламентот, ќе донесат едно вакво решение. Со 660.000 излезени на референдум, не мислам дека од таму можат да црпат легитимитет. Уште помалку можат да црпат легитимитет од пазарлаците кои што во моментот се случуваат во собрание. Тоа дека ни се брза, па Грција дали ќе ратификува или не? Јас не мислам дека немаме доволно време. Може би немаме време да го смениме изборниот модел и да направиме не знам какви промени, но за парламентарни избори предвремени. Македонија многу често била во ситуација на предвремени парламентарни избори и знаеме дека во законот е јасно. 60-50 дена, кое, како кампања, со намалени рокови, так, може да се случи. Но, може да се случи. Многу, еве, мене ми се поставува дилема во ситуацијава. Зошто тогаш толку брзање кај европските представници? Се брза? Дали се чини дека сега е моментот, постигнат договор, дали е поврзано со евроизборите, па да не падне Ципрас во Грција? Да. Што би се случило тогаш? Ако се пролонгира, ако не се земе решение во текот на оваа недела, што ќе се случува, дали ќе одиме да се знае или не, да, треба да се знае, бидејќи немаме пак и бесконечно време, имаме некакви рогови. Многу е веројатно да влеземе во хипотезата на изборите за Европскиот парламент. Знаете, кога има избори, најчесто се радикализираат позициите. Так. И не би било добро за Република Македонија влезена во овој процес за членство во да НАТО, се врати назад. Да се врати назад. Радикализацијата во Грција и предвремените парламентарни избори, но исто така ќе има, т.е. европските избори, но исто така ќе има европски избори и во Бугарија. Да не забораваме дека ние имаме договори со Бугарија кои што треба да го решаваме, нели, да го исполнуваме и така натаму. Радикализирањето на политичката атмосфера во Бугарија и во Грција логично е да предизвика реперкусии и овде во Република Македонија. Сметам дека треба да се действува малку поенергично, не значи да се брза, но малку поенергично, да се избутаат нештата и да може да се заврши тој процес. За мене најправилно е преку предвремени парламентарни избори. А едно директно прашање. Да сте на местото на Заев, од почеток на оваа постапка, да се поставите во негово, што ќе направите? Конкретно, зборувам од знаете бомбите ли, па наваме. Знаете ли, имаше една изјава на Бојко Борисов, која што беше дадена во врска со позицијата на Никола Груевски. Кога се случија проблемите со бомбите и така натаму, и кога влезе тој мачниот период за да се стигне до избори. Бојко Борисов неколку пати има подавано оставки. На секундата, во моментот кога ќе разбере дека нешто се случува во државата, тоа му штети на неговите позиции и рейтинг, веднаш даваше оставка. Многу често граѓаните таа смелост ја наградува. Тој тогаш го посоветува Груевски, ако не сака да влезе во еден тежок циклус на објаснување, проблеми и така натаму, да си поднесе оставка веднаш. Да, тоа беше пред во таа. Да, две години, две и пол години. Јас не би мислил дека тој совет на Бојко Борисов во овој момент не би му бил од полза и на актуелниот премиер Зоран Заев. Колку повеќе време губи, колку повеќе граѓаните гледаат дека течат некакви пазарлаци, некакви притисоци, толку повеќе луѓето стануваат изнервирани, стануваат, како да ви кажам, разочарани од политичките процеси во земјата и неговиот рейтинг паѓа. Ако тој не собере смелост и да предизвика предвремени парламентарни избори и да размислува стратешки, некако по времето на референдумот, нели она, некако како така да имавме, како да не се случуваше референдум. А дори кога заврши референдумот, да, кажа дека е консултативен. Да, дека е консултативен. Јасно и гласно, пред некако не. Многу, да, немаше сериозна кампања, работа на терен. Овај пат малку да се ги изанализира тимовите кои што му работат на терен, функционерите кој каква работа има завршено, да земе некакви мерки и да се обиде да ги обедини околу себе си сите граѓани кои што се со проевропски и про НАТО ставови. Бидејќи во една друга комбинација може да се случи и не толку добар резултат за него. А тука цената, највисоката цена за еден ваков неуспех на овој процес, ќе ја плати освен Република Македонија, но и Зоран Заев. Е, сега да се вратиме малку на ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи во оваа ситуација и ВМРО-ДПМНЕ е на испит, би се рекло. Дури и сестринските партии, оние кои што секогаш даваа поддршка на ВМРО-ДПМНЕ, дури еден Себастијан Курц кој што доаѓаше на митинзи на ВМРО-ДПМНЕ, сега се разочарани од ВМРО-ДПМНЕ, зошто не биле покооперативни. Што се случува? Од каде сега таа промена и зошто ВМРО-ДПМНЕ останува на тој став? Дали станува збор на вистина за грижа, за националниот идентитет или нешто друго е во прашање? Видете, во таборот на ВМРО-ДПМНЕ има веќе неколку политички партии кои што трчаат со истата реторика.
И ВМРО ДПМН, ако не остане на истите ставови, а тргне да прави непромислени чекори со отстъпки, пред се тоа ќе се одрази на нивниот рейтинг и на нивниот потенцијал за јавување на предвремени парламентарни избори или редовни парламентарни избори. Тоест би отвориле можност на некој друг политички субјект да може да излече гласови од нив. Од друга страна, ВМРО ДПМН можеби и не очекуваше дека граѓаните по ваков начин ќе се однесуваат на референдумот. Може би проценките на ВМРО ДПМН е биле дека работава најверојатно ќе помине и ние да видиме како да направиме така да пречиме е многу, ем да можеме максимално да се зачуваме и себе си, но и да не нанесеме преголема штета. Но се случи тоа што се случи. Позициите се бетонирани и на тие кои што се против договорот и на тие кои што се за. Секој еден кој ќе тргне да прави и најмали отстапки од ова нешто, ако зборуваме за ВМРО ДПМН, знаеме преку каков процес помина партијата. Ако таа отстапи сега во овој момент, врз нејзиниот рейтинг, сметам дека ќе има трајни последици. Знаете дека во моментот течат и најразлични процеси на разрешување, на доекипирање, определени луѓе кои што имаа по-прозападни или по-проевропски позиции беа разрешени од дадени функции, така да ВМРО ДПМН дава најава дека наследниви избори ќе игра на потврда националистичка карта. По едно интервју Деновија нема да ми изненади Даниела Рангелова да ја разрешат, искрено. Ако го прочитавте интервјуто во кое што така проевропски е, по-меки ставови, знаете, интересно. Позицијата на Мицковски се клати од многу ветрови. А уште поопасно е кога некој внатре во самата партија се обидува исто така да му предизвикува ветрови и тој веќе доволно време е лидер на партијата, не е многу, но е доволно, треба да земе некакви действија за да покаже по каков начин да воведе малку партиска насока, партиска дисциплина, како некој што сега во моментот коментира, бидејќи ВМРО ДПМН во овој тешкиот период, знаете, помина на многу поделби, на исклучување, на напуштање, на конгреси, на фракции, така да тој треба да започне од некаде да се обиде да го консолидира таа енергија. Но со ваква тврда позиција, мислам дека ВМРО ДПМН си го затвора својот коалиционен потенцијал. Ако ВМРО ДПМН е на овие тврди, хард тврди националистички позиции, тешко во иднина ќе може да најде партнери со кои што да соработува и да може да создаде услови во кои што да направи мнозинство од 61 пратеник. Знаете, во Македонија, ако ги погледнеме реално анализите преку годините, се знае кога ВМРО имало националистичка, тврда националистичка позиција, доколку гласови стигнувало. И тие гласови не се доволни за да се вратат на власт. Да го затвориме овој дел со партиите, многу едноставно, јас не сум сигурен, никогаш не можам да бидам сигурен, може би во себе имам некое чувство на тоа дека и двете политички партии, овие, зборам за македонскиот блок, многу повеќе мислат на тоа што ќе направат наследни избори, каква позиција ќе имат, отколку реално да се грижат како овој проблем ќе се реши. Може би Заев и СДСМ чувствуваат некава преземена одговорност кон меѓународниот фактор, а ВМРО ДПМН пак со позицијата дека ова е губење на идентитетот и слично. Колку се искрени ВМРО ДПМН во тоа дека го штитат идентитетот, дека се тие заштитници на македонизмот, на античка Македонија и се она што ние сме најстрани на светот, колку пак СДСМ на вистина реално сака, ќе ви дадам кои се нивните позиции. И ова е многу важно граѓаните да го знаат. 94-та или 5-та не ме фаќате за збор, се смени знамето на Република Македонија. Вие знаете, се сеќавате на тие тврди позиции на ВМРО ДПМН. Така. Поминаа 22 години, ВМРО ДПМН е веше 16 години, 15 на власт. Дали го вратија старото знаме? Да. Така да граѓаните, кога ќе ги слушаат тие пораки од политичарите, нека го имаат во предвид ова што сега во моментот ти го кажав, примерот со знамето, позициите на партиите по тој пример со знамето и дали после толку години, не знам дали се сеќаваат, имав мене и наши сограѓани овде од Штип, кои што на Крушево предизвика инцидент. Седеа врз него го точно, кука, па беа во Лигаров, затвор. Нешто, ама така, тоа се тие игри со емоции на граѓаните и на луѓето. Кога вие ќе ги провоцирате, ќе ги провоцирате и тоа незадоволство ќе се рефлектира под некаков начин. И сега, тука треба многу внимателно, особено нашите гледачи, да размислат дали политичарите во овој целиот процес се максимално искрени со нив. Што друго лично би можело дел од нив да изгубат во овој процес и дали не често, а може би премногу често, поминуваат од фазата на правење на политика и градење нели на политички позиции во процесот на манипулација.
и много добро да размислат, гледайки го минатото, и това преку се, що поминала Република Македония, гледайки ги позициите и на СДСМ, и на ВМРО, ДПМН преку годините, да размислят и да вземат решение за себе, дали тоа што денес им го зборуваат водачите и на СДСМ, и на ВМРО, ДПМН е вистината. И аз да ви кажам искрено, се сомневам много често во нивната искреност кон сограјаните и кон самите нас. Мислам да го влегуваме во последниот дел од нашата денешна прва емисија и уште неколку теми кои што мислам дека се поврзани со ова што сега го говориме. Ако говориме за исходот од ова ситуација, значи да заклучиме, мислење сте дека предвремени парламентарни избори се најизвестен исход од кризата моментално. Најчесниот начин да се реши овој проблем, политичката криза да се реши, е преку парламентарни избори. Тоа е најчесниот, најдемократскиот начин. Се друго ме подсеќа на едни други времења, на едни други години, на едни други вредности. Ако ние повеќе од две години зборуваме дека патот на нашава земја е евроатлански, треба да гониме европски вредности, тогаш ајде да дадеме личен пример, нели, политичарите, критичарите, сите заедно да се обединиме дека една од основните вредности на демократијата се и референдумот, но и изборите. Тогаш граѓаните даваат власт и мандат, кое е прашање по каков начин да се реши. Тоа би било најчесната варијант. А дали ќе се стигне до тој момент, познавајќи го минатиот труд, тоест минатото на СДСМ и на ВМРО ДПМН, не исклучувам дека се можни и некакви други варијанти. Тие многу често биле способни да прават компромис со убедувањата, со своите вредности, со правичноста, за да постигне некакви други цели, а тоа биле најчесто нивни тесно партиски политички цели. И сега уште еден функционер не прокоментиравме во оваа ситуација, председателот Иванов. Говорот во Обединетите нации, неговата позиција за целото ова време, колку пак може би на ова придонесе со неговите одлуки во минатото за амнестија, па протестите на Шарената револуција, која е позицијата на Иванов и колку е тој влијателен и колку придонесе за одредени состојби? За мој огромна жал, сметам дека мандатите на сегашниот председател нема да остават во историјата на Република Македонија многу светли точки. Да, сигурно има неколку негови преземени акции, неколку негови преземени решенија, но најчесто со неговиот однос кон политичката состојба, тој допринесувал за задлабочување на политичките кризи. Некако Ѓорги Иванов не успеа да излезе од позицијата на кандидат на председател на ВМРО ДПМН, кандидат за председател на ВМРО ДПМН и да стане татко на нацијата. Човек кој што да ги обединува и граѓаните и политичките партии околу основните национални приоритети на Република Македонија. Многу често тој со своите постапки допринесуваше за задлабочување на политичката криза во земјава. Неговиот говор од Обединените нации сметам дека беше упатен точно до определена група граѓани, имаше јасна цел што треба да постигне како резултат и дали е правилен или не знам, но најверојатно постигна резултат тој негов однос кон нештата. Јас се надевам дека во блиска еднина граѓаните на нашата земја ќе имаат можност да изберат на вистина председател на Република Македонија, т.е. татко на нацијата, човек кој што да биде подеднакво далечен од политичките партии, т.е. да има таква доблест, таков однос кон политиката, да може да се дистанцира од партиските интереси, од партиските централи, од порачките на лидерите и да може пред себе да ги постави приоритетите на Република Македонија. Бидејќи на вистина ние имаме потреба од човек кој што да ги обединува политичките играчи во земјата по клучните прашања за развојот на Република Македонија. Не би требало председателот на државата да се занимава со дневно политиканство, иако многу често во блиското и далечното минато не само Ѓорги Иванов и другите председатели на Република Македонија се занимавале со дневно политиканство, тие повеќе би требало да бидат оние кои што ќе ја даваат насоката, визијата како да се развива Република Македонија. Ѓорги Иванов во оваа насока мислам дека потврди многу. Требаше ли, во право ли кога забележува, може би во право како функција председател забележува дека не бил консултиран од почеток во целиот процес, дали овде може би малку се да се ме погреши? Според мене и по позната традиционална поговорка за кавга и за правење на нешто како што се случи во Македонија се потребни двајца. Така да може би и Социјалдемократскиот сојуз и денешната влада, која што е коалициона, нели, во Република Македонија, можеше да направи и да побара друг начин
со кој да воспостави комуникација и да го убеди председателот на републиката да се вклучи во овој процес. Но цената на сето ова е премногу висока. Не само политичката цена и тоа како ќе се развива Република Македонија, некои луѓе кои што учествуваат во политичкиот живот на државата имаат и лична цена која што ќе ја платат во наредниот период од време. И сметам дека тоа многу често влијае на земањето на решенија на Ѓорги Иванов и начинот по кој што тој прави политика и какви апели и какви говори одржува и какви апели испраќа до граѓаните. Се надевам дека владата го има осознаено тој момент и дека ако се случи слична ситуација во иднина, може би ќе избери некаков друг приот кон институцијата председател, бидејќи таа силна конфронтација помеѓу институциите во Република Македонија многу често пречела на процесите, не помагала. Може би малку повеќе дипломатичност, малку повеќе добронамерност ќе подпомогнат за тоа некои прашања полесно да се решава. Во анализи и коментари, уште две мои прашања или коментари заедно. Рековте во еден момент, да, секогаш кога странци нам ни диктирали, не ни диктирали, туку секогаш завршувале сите кризи на одреден начин, болно завршила после тамо некаде 913-та, кога Македонија била поделена, тоа е факт. Меѓутоа, има стручњаци, историчари, има експерти кои што сметаат дека со договорот за добрососедство со Бугарија и со договорот за решавање спогодбата со Грција, прв пат се чини после во таа некогашна Југословенска република Југославија, Македонија има шанса да ги зацврсти границите и да не дојде во ситуација никогаш повеќе да биде предмет на поделба. Дали се согласувате со тие експерти? Дали е тоа придобивката од овие спогодби и договори? Членството, овие два договора се поставени како една бариера која што ние треба да прескокнеме или да најдеме модул некаков дипломатски да отстраниме пред нас, за да можеме да влеземе во НАТО. Освен подпишувањето на договорите, многу е важно да кажеме дека ние имаме препораки од НАТО и за правосудството во Република Македонија. Некако овој момент со реформите во правосудството на Република Македонија се избегнува и од СДСМ и од ВМРО ДПМН. Некако многу сме концентрирани врз надворешната политика и подпишувањето на договорите со Бугарија и со Грција, заборавивме дека имаме домашна задача за решавање. Неа таа е некако малку настрана. Така да, влегувањето во НАТО значи стабилност, значи гарантирање на границите на државата, значи да учествуваш во еден воен сојуз во кој што се најголемите политички играчи во светот седнати на една маса, ти ќе бидеш дел од тоа НАТО семејство, ќе имаш можност да учествуваш по начинот по кој што ќе се земаат решенија од НАТО, да учествуваш во процесот на евроинтеграција, па значи дека ќе направиш промени во самото општество внатре, бидејќи многу често конфликтите во Република Македонија, особено со нејзината целина како држава, се предизвикуваат од внатре. Ние многу ретко размислуваме за тоа што значи нереформираниот правосудски систем и каков однос има тој кон безбедноста на граѓаните и каков однос има кон етничката стабилност на Република Македонија. Ако ги погледнеме обвиненијата од СЈО, јас не можам да кажам дека СЈО е безпристрасно. Не може од владата на Никола Груевски, која е повеќе од јасно дека има потреба од тоа да и бидат подигнати многу обвиненија. Не може само македонци, т.е. представниците на ВМРО. Само Бојо Росмани минатата недела. Па некако многу касно, после година и пол од владата на социјал-демократија, и чудно после референдумот, добивме од СЈО испорачано обвинение и за Бојо Росмани. Токму со судството, моето последно прашање за денеска, со што и ќе завршиме, реков во наредните емисии, ќе ги коментираме настаните кои што се случиле, и токму затоа ќе завршиме на таков начин. Минатата недела донесе потврда на пресудата за Никола Груевски, донесе пресуда од 6 години за Јанкуловска. Како ги коментирате овие пресуди, зашто станува збор? Дали е затворено прашањето дека може да се преговара за амнестија веќе? Па не би можел да кажам дали е затворено или не е затворено, бидејќи со самиот факт дека имаме пресуди, веќе на дневен ред излезе и темата за амнестија. Се додека немаше пресуди, тогаш нема потреба од амнестија. Иванов даваше амнестија и без пресуди? Да, но сега кога веќе ги имаме на дневен ред, јасни се пресудите, веќе може некој да размислува и во една таква насока да има зашто да се преговара. Од друга страна, мислам дека некако како
реформите во правосудството во Република Македонија да се заборавени. Никој последната година и пол не сака да зборува за препораките на Райхард Прибе. Не знам дали се сеќавате. Ги позаборавија, да. Да, многу мина. Но имаше експертски тим воден од господинот Прибе кој што донесе, дојде во Република Македонија и ни врчи документ во кој што ни објасни кои се клучните болни прашања и во правосудството, и во медиумскиот сектор, безбедност и така натаму и така натаму, и ние некако заборавивме на таа тема. Некако многу внимание дадовме на договорот за Бугарија и договорот со Грција, а заборавивме за полните болните прашања во правосудството. Зошто е тоа така, според мене? Бидејќи и ВМРО-ДПМНЕ, и СДСМ, и ДУИ учествуваа во тоа да изградат ваков правосуден систем. Знаете, судиите во Република Македонија, обвинителите во Република Македонија, полициските службеници, нели, од друга страна, МВР, се луѓе кои што се назначувани или од СДСМ, или од ДУИ, или од ВМРО-ДПМНЕ. Ниту еден од тие играчи нема интерес да настапи таков процес на реформи, бидејќи би требало се лиши со дел од својот лос за влијание, наречен. Значи ли тоа дека овие пресуди се практично наменски? Не би кажал дали се наменски, не можам јас да коментирам. Затоа што доаѓаат веднаш по референдумот, затоа што нови обвиненија веднаш по референдумот. Гледате, вие со самиот начин на поставување на прашања, мислам дека сами си давате и одговор. Тоа е, за жал, работите во Република Македонија, во сферата на правосудството, јас ви гарантирам од скромното искуство што го имам, дека нема ништо случајно. Се уште таму има едни други сили и структури кои што имаат доволно моќ да можат да предизвикаат таков процес, кој кога како да му биде создаден предмет, кој кога како да биде осуден, каква казна да добие и така натаму и така натаму. Оваа влада не направи ништо конкретно за тие пракси во правосудството во Република Македонија да се минат. И затоа во мене останува сомнежот дека ова што вие го поставивте како прашање на вистина е така. И имаме ли капацитет како држава, како политичари, како граѓани, ако успееме да го решиме се во ова, да се прифати договорот со Грција, да започнеме постапка за преговори, влез во НАТО и во Европската Унија, да ги надминеме овие работи или ќе останеме со тефтерчиња, ќе останеме со местени тендери и слично? Нема како. Тогаш не може, така? Проблемот на... Дали е гаранција влезот во НАТО и ЕУ дека ние ќе се смениме? Ма ние и да сакаме и да не сакаме да се смениме. Ќе мораме. Ако сакаме да учествуваме во европското семејство, ќе мораме. Тоа семејство таму си има свои правила. Промената нема да се случи веднаш, на секундата, но тоа е процес, еден долг процес. Рекоте веднаш за нашите деца во иднина. Да. И тој процес ки си го роди својот плод. Кога зборувавме, нели, за правосудството и за... Сметам дека во Република Македонија не е толку голем проблем од со договорот со Грција и договорот со Бугарија и се тоа она што се случува во надворешна политика. 27 години политичарите во Република Македонија, бегајќи од клучниот проблем кој што нив најмногу ги боли, а тоа е поглавје 23, реформи на правосудството, владење на правото и така натаму, бегаат од тој процес на евроинтеграција, измислувајќи други проблеми. Значи, политичарите, без разлика дали се од СДСМ, дали се од ВМРО-ДПМНЕ, нашите сограѓани знаат какво минато имаат. Тие, ако бегале од нешто, не бегаат од склучување на договори со Грција или со Бугарија, бегаат од потребите од реформи во правосудството и владењето на правото. Тоа најсилно ги засега нив и нивните партиски интереси, а многу често се разбира и нивната финансиска благосостојба. Со ова прашање и со овој коментар завршуваме во првото издание на Анализи и коментари, малку подолго од оно што го предвидуваме. И реков, секој понеделник ќе бидеме овде, ќе коментираме, сега ги прокоментиравме практично сите актуелни состојби, ќе се задржуваме на се оно што е актуелно во државава и пошироко, и се надевам ќе им дадеме вистински информации на граѓаните и можност да употребат нешто во своето размислување за да дојдат до одредена вистина и нешто што ќе им помогне во расудувањето натаму, во согледувањето на нештата. Ви благодарам за гостувањето во оваа прва емисија и за наредните се разбира, ќе видиме заедно тука секој понеделник. Благодарам на вас и на гледачите на телевизија Стар. Тоа беше првото издание на Анализи и коментари. Секој понеделник ќе бидеме овде со вас и со нашиот гостин Петар Колев. Ќе коментираме и ќе анализираме што ни се случува во државата и пошироко, се разбира со акцент на она што е битно за сите нас, за сите заедно да се грижиме, подобри нешто да ни се случуваат, а за тоа треба
заедно сите да размислуваме и заедно да чувствуваме во креирањето и на јавното мислење и на решенијата кои што ни ги нудат политичарите. Се гледаме со ново издание на емисијата Анализи и коментари на редниот понеделник.